Метео, Метео, Метео Велес, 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 Велес. Метео Велес, 11 јули 2021 година, фудбалска еуфорија, кој ќе биде европски првак, тоа ги интересира скоро сите во светот, па и кај нас, граѓаните во Македонија. Ајде да видиме времето какво ќе биде во текот на следните часови, попладневни, вечерни часови. Ништо поразлично од вчерашниот ден, дури некаде можеби поизразени врнежи, грмотевици. Знаете, сината боја послаби врнежи, појаката боја појаки врнежи, зеленкастата, жолтата и црвената боја некаде портокалова, тоа значи дека таму можно е да има и посилни грмотевици, удари на громови, појава на град, значи локално ќе има и невреме. Многу наврна дожд, немам податоци за Крушево и за Македонски Брод. Во Прилеп 23, во Кичево 25 литри на метар квадратен, Охридскиот регион 10, 12 литри, Битолскиот 9 и така натаму. Гледаме дека Скопскиот регион, Јужно-Скопскиот регион, према Велешкиот регион, Западниот регион, Југозападниот регион од Велешкиот регион, скоро на оние исти места како што било и вчера. Повторно може да очекува таму каде што врнело, повторно да има врнежи и грмотевици и појава на град. Нестабилно време. Јас би рекол, убаво е кога ќе си поврни времето така тивко, полека, да може да се накваси земјата, бидејќи има корка поставена земјата. Но наеднаш порен дожд кога ќе дојде, и оној хумус дел, плоден дел, ќе го истера надоле по удолница, по оние суводолници. Многу е опасно кај оние суводолници кога немало вода, па дошло вода. Нестабилно и во југозападниот дел од државата, гледаме Ресенско, Преспанскиот, потоа Битолскиот регион, Прилепскиот регион, Крушево, Македонски Брод, сваки пут киша околу Краговец, никаде у Краговец, така и во Велес, значи околу Велес се вртка нестабилност, меѓутоа можно е во Велес и во градот Велес да има нестабилност, не се исклучува, а околу Велес тоа се знае дека ќе има нестабилно време. Нестабилно и во северозападните, поточно североисточните, источните и нешто југоисточните делови од државава. Значи, Македонска Каменица, потоа Свети Николскиот регион, Штипскиот регион, Радовишко, Струмичко, Беровско, Кривопаланечко. Ете така ќе биде времето во текот на следните неколку часа до крајот на денот. Нешто ќе има и во текот на денот понеделник утро, меѓутоа тоа ќе биде послабо. Повторно затоплување од вторник па натаму. Температурите и над 40 степени може да достигнат и до 41-виот степен. А потоа кон крајот на неделата повторно нестабилно време. Ете, тоа е временската состојба во Македонија за денес и во текот на следните неколку дена. Толку од Метео Велес. Ви благодариме на вниманието. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.